1800 идни студенти го одбраа Универзитетот Гоце Делчев за место на своето студирање. Најголем интересот, како и секоја година, е на Правниот, Економскиот и Медицинскиот факултет. Економскиот факултет ќе има близу 200 студенти, нови студенти од оваа година. Електротехничкиот факултет ќе има околу 25 студенти, Земјоделскиот факултет повеќе од 70 студенти, Ликовната академија ќе има осум студенти, што е сосема доволно за една таква академија. Машинскиот факултет ќе има повеќе од 35 кандидати, односно студенти. Музичката академија има 60 студенти, Правниот факултет ќе има 70 студенти. Како и секоја година, Факултетот за информатика и оној за медицински науки и покрај големите квоти ги пополнуваат слободните места речиси до крај. Факултетот за информатика ќе има повеќе од 110 студенти, Факултетот за медицински науки 500 студенти, исполнети се сите квоти со исклучок на една студиска програма од стручните студии, Факултетот за образовни науки 80 студенти, Факултетот за природни и технички науки 80 студенти, Факултетот за туризам и бизнис логистика 350 студенти, Филолошкиот факултет 100 студенти. Оние студенти кои сакаат да ја променат студиската програма или да се префрлат од другите државни универзитети на УГД, имаат рок да поднесат барања најдоцна до 15 септември. Во моментот се очекуваат кандидати кои што се префрлаат од други универзитети, од други факултети на универзитетот и таа постапка треба да трае до 15 септември и заклучно 15 септември се затвораат она што всушност претставува матични книги на универзитетот. На првиот академски час годинава ќе настапи Музичката академија, деканот Тони Китановски, како и Васил Хаџиманов и Никола Ристановски. Официјалниот дел од наставата ќе започне третиот понеделник во септември.